одобрувајќи вкупно 183.498 евра за три гранта. Јапонија уште еднаш потврди дека е искрен пријател на Македонија. Во Јапонската канцеларија за врски во Скопје денес беа потпишани три грант договори меѓу претставниците на Јапонија и грант примателите од Македонија. Првиот проект е за реновирање на прозорци и врати во основното училиште во Гевгелија и истиот чини 65.127 евра. Вториот проект, вреден 64.061 евро, ќе биде наменет за поставување на противпожарни хидранти во Пелагонискиот регион. За проект за унапредување на условите во Институтот за рехабилитација на деца и младинци со посебни потреби беа издвоени 54.309 евра. Би била многу среќна ако ќе имате предвид дека грантовите се обезбедени од Работливиот народ на Јапонија. Исто така, би сакала да ги замолам општините да дадат соодветни поддршка при имплементација на проектите во нивната територија. The three projects which have been Трите проекти имаат огромно значење и висок приоритет. Ги посетив трите локации и увидов дека грантовите се премногу важни. Јапонија е во незавидна положба, но продолжуваме со континуитет да ја поддржуваме Македонија. Примателите на грантовите искрено се заблагодарија на јапонската влада во Виена и претставниците од Јапонија, но најискрено до јапонскиот народ кој е вистински пријател на македонскиот.